Денес играме една многу забавна игра, што децата ја обожаваат. Стоп танц. Пуштете музика, танцувајте заедно и забавувајте се. Но кога музиката ќе запре, сите мора веднаш да се смрзнат. Може да стоите како статуа, да се смрзнете во смешна поза, како животно или суперхерој. Колку позабавно, толку подобро. Иако изгледа како обична игра со музика, преку неа детето развива многу важни вештини. Кога танцува, а потоа треба одеднаш да запре, се развива самоконтролата, односно способноста детето да го контролира своето тело и своите реакции. Во исто време се вежбаат вниманието и слушната перцепција, затоа што детето внимателно слуша кога музиката ќе сопре и треба брзо да реагира. Се развива и телесната перцепција. Детето станува посвесно за своето тело, движењата и положбата во просторот. Но оваа игра е многу важна и поради нешто друго. Детето учи дека може да застане и да се контролира, дури и кога е возбудено и активно, а тоа е многу важна животна вештина. Најважно е играта да биде весела и спонтана. Смејте се, правете смешни пози и уживајте заедно, бидејќи токму преку вакви едноставни моменти децата најлесно учат.